од Злебор е доизградба на фекална канализација од 400 метри. Значи, со тоа се дозавршува конечно оваа канализацијата во село Злебор. Значи, ќе се опфанат некаде околу 30 семејства. Изградба на тротоари долж од почетокот на селото до завршетокот на селото, долж магистралниот пат М5, значи, од името на местната заедница, да се слушнеме, од името на местната заедница село Злебор сме стварно благодарни на градоначалникот и неговата заложба што стварно направи еден европски пат М5 кој минува низ село Злебор, но и благодарение на него се поставени стварно за прв пат во историјата на тој пат, магистрален пат, се поставени сигнализации како што треба, сообраќајни сигнализација како што треба. Но ни требаат и тротоари, бидејќи, знаете, тоа е меѓународен пат во кој што минуваат и возила, камиони и така натаму, значи имаме проток на возила и заради сигурноста и на граѓаните во самото село. Значи, до изградба на тротоари од почетокот на селото, до магистралниот пат, до завршетокот на селото. Нормално, најголем приоритет, но е водата во село Злебор, кој што со години го имаме тој проблем, но благодарение на градоначалникот и со проектот прочистителна станица, значи, ќе биде опфатен и селото Злебор. Сега за сега, тоа се приоритети за селото.